Тоа ми е трето финале. И се надавам да ћеме ова година да и печелиме, да добиеме купата, без обзира што имаме един противник, многу силен противник. Шкендија, не треба да се говори, кој е бранител и на Купата на Македонија. Второ, би сакав да говорим едно две-три думи, две-три речи за ферплеј, што многу, многу важно си давам као тренер, као един педагог интернационален, на ферплеј и позивам на ферплеј и би сакав пред свега да у едно прекрасен фудбалски амбиент утре да се заврши тој меч, и да нормално у духу спорта и тој кој заслужава и нека печели, нека победи и купата. Сакам да кажем дека ние максимално сме спремни за утрешната утакмица, за финале. Финале си е една утакмица и нормално сакам да биде интересно и да победи најдобриот. Ние, ако сме фаворити во хартија, тоа не треба да значи ништо. Значи, за да се победи до финале, за да се слави и да се дигне пехарот, ќе треба многу да се испотиме и да се даде максимумот. Само еден апел, значи, апелирам до сите да биде фер и коректно од сите страни и од првин као од нас, значи, и као клубови, ние као тренери и играчите, актерите што се внатре и до навивачките групи и до целата присутна публика.